Наместо правична распределба на парите на граѓаните, има само злоупотреба на институциите, истакнаа денес од Општинската организација СДСМ Штип. Претседателот на оваа организација, Павел Иванов, нарекувајќи го целото ова како расипништво, истакна дека граѓаните ќе го препознаат истото и ќе одговорат соодветно на изборите. По кои критериуми се делат додатоци на плата од 10%? Дали единствениот услов за добивање на додаток е членската книшка на ДПМНЕ? Наместо правична распределба на парите на граѓаните, гледаме класичен партиски клиентелизам, злоупотреба на институциите и буџетот за партиски цели. Иванов рече дека претставниците на ДПМНЕ вршат откуп со парите на граѓаните. Ова не е наградување на трудот, ова е поткуп со парите на граѓаните. Ова е типичен пример за злоупотреба на институциите за партиски цели. Граѓаните го препознаваат ова расипништво и ќе одговорат на избори. Претседателот на оваа општинска организација понатаму останува дециден дека граѓаните ќе го препознаат целово ова и соодветно ќе одговорат на локалните избори.